Ние отсекој пат со голема почит сме се однесували кон така наречениот Димитровски курс на Бугарската комунистичка партија по македонското прашање. И особено кон историските решенија на 10-тиот пленум на Централниот комитет на Бугарската комунистичка партија од август 1946 година. Тогашниот Централен комитет, па и целата Бугарска партија, се искачија на врвовите на вистинските интернационалистички позиции во областта на националното прашање, по цена и на примање во себе одиум од атако што го доживеа од душте силните позиции на што току разластената буржуазија од оценката за божевното национално предавство. Првиот попис во кој што воопшто беше дозволено да се запишат луѓето како македонци беше во 1946 година. Но треба нешто важно се каже. Никогаш во ниједен попис во Бугарија немало посебна графа македонец. Нито на оние пописи на кои што беше дозволено да се запишат луѓето како македонци и на нив немаше графа македонец. Значи немало некоја тенденција од страна на власта да ги пишува луѓето македонци. Тоа никогаш не било. Во реалноста, иако сега тоа така се тврди од официјалните кругови во Бугарија. 46 пописот беше исполитизиран. Тоа беше главната негова слабост. Опозицијата го претвори во дел од својата кампанија против комунистичката партија и поради тоа резултатите се делумно спорни. 167 милиони луѓе отприлика тогаш се изјаснија како македонци. Добар дел се изјаснија како бугари, значи, а тоа е многу важно, бидејќи покажува дека немало реално насилство. Ако имаше насилство, комунистичките структури знаеа да направат така сите да се запишат македонци или како што сакат. Откъде дойдоха македонците? Откъде дойдоха македонците в тези статистики, които са от 46-та година, от 55-та година и така нататък? Няма такова нещо. Значи основно членовете на Българската комунистическа партия, те са хората, които казват, че са македонци. Основната част от населението с репресии, с целенасочена политическа манипулация от българи се превръщат в македонци. Първото преброяване след Втората световна война от декември 46-та, когато действително резултата е такъв, че в преброяването има записани един голям брой македонци, мога точно да кажа, в Пиринския край от 252 000 приблизително жители, от тях 63,6% се записват в графата национална принадлежност, записват македонци, а 21,5% записват, че са българи. Тук трябва да кажем, че има една трета графа, графа майчин език, където от тези, които са записани като македонци, само 28 000 от общо 160 000 записват майчин език македонски. Значи едно разминаване между самоопределянето като македонец, като етническа принадлежност и като майчин език. Искам да кажа изрично, че това преброяване съвършено не е свободно. Хората в Пиринския край нямат възможност да изразят свободно своята воля, тъй като има решение на комунистическата партия да се направи така, че резултатите от това преброяване да докажат наличието на македонско малцинство в Пиринския край. Тие са нови тълкувания на бугарската историография како насилно македонскиот народ, кој масовно се декларираше со 63-4% и на пописот во 46-та и во 1956 година се декларира како македонци, дека наводно сосила се македонизира и се создават македонци од бугарите во Пиринскиот крај. Значи, таа теза си останува и перманентна покрај она што се промовираше во средбите помеѓу југословенските и бугарските највисоки партиски раководители во преговорите со Федерацијата. Но сето тоа си тлееше. Зашто комунистичката партија взима това решение? Значи, преброяването е декември 46 юни, малко преди него, няколко месеца, в един много критичен за България момент, това е Парижката мирна конференция, на която България, като загубила войната, е поставена в много неизгодно положение, на нея трябва защита от Съветския съюз, от Югославия, от победителките. Именно тогава, на една среща с Георги Димитров, Сталин поставя категоричното условие. Той казва, българите трябва да се получите от Югославия и трябва да дадете културна автономия на Пиринския край, като предпоставка за бъдещото присъединяване в рамките обаче на Южнославянската федерация. Присъединяване към Народна република Македония. Има още много прашања од односите со Бугарија на кои би требало да се укаже. Како што се, например,
злоупотребата на Венко Марковски за фасификување на нашата историја и самобитността на нашиот јазик. Негирањето од страна на одделни функционери во Сојузот на писателите на Бугарија на нашиот јазик и нашата култура. Притисок вршен дури и по дипломатски пат да се исфрли сцената за слепените Самуилови војници од филмот Битката на Нерет. Пишувањето во енциклопедите дека бугарската армија има ослободено Македонија и Србија и многу други. Судирот меѓу Сталин и Тито довел до резолуција на Информбирото од 28. јуни 1948 година. Југославија била изолирана од останатите комунистички држави, а незиното раководство обвинето за предавство на комунизмот и соработка со буржуаскиот империализам. Далеку од реалноста, овие обвинувања требало да ги задоволат барањата на Сталин и да го компромитираат Тито. Но тие послужиле и како добра основа за ревизија на политиката на културна автономија во Пиринска Македонија, а се во употреба и до денес за негирање на македонската самосвест. Со резолуцијата на Информбирото од 48 година, која, така се рече, отвори една идеолошка војна меѓу Тито и Југославија од една страна и Сталин и целиот социјалистички блок од друга страна. Уште на почетокот на летото 1948 година, веќе бугарското државно и партиско раководство почна подруг однос да гради према составите во Пиринска Македонија. Секогаш предупреди да се одржи цврста контрола да се обезбеди на територијата во Пиринскиот дел на Македонија. Комплетно политиката на Бугарска комунистичка партија и воопшто на Бугарија се промени кон македонското прашање. Пред тоа имаше нели признавање на македонците, и од 48 година, посебно по смртта на Георги Димитров, тоа комплетно се промени. Но резолуцијата на Информбирото од 1948 година го променила нормалниот тек на настаните и имаме повторно ретерирање на бугарската политика во поглед на Македонија и македонското прашање, со што културната автономија на македонците била укината. Последиците се почувствувале уште пред резолуцијата. Учителите по македонски јазик и историја од Народна република Македонија биле насилно протерани. Учениците и студентите од Пиринска Македонија, што учеле во Народна република Македонија, биле вратени назад и се поставени пред изборот да станат соработници на тајните служби или да бидат испратени во логори далеку од Пиринска Македонија. Това е едно принудително скъсване на добрите отношения между Съветския съюз и Югославия и в рамките на тази разрив между по партийна и след това и по държавна линия между Съветския съюз и Югославия се разполага и българското поведение. То е вече изцяло подчинено на съветската външна политика и под външен натиск, но трябва да кажа, при нежеланието на българските управляващи, при видимото нежелание, тези отношения се охлаждат, не защото ние искаме да се охлаждат по държавна линия, а заради големия разрив Тито Сталин. Аз не бих казал, че има някаква промяна, радикална промяна, тъй като след 1948 година тук отново си продължава тази културно-национална автономия. Има нещо, което е важно в смисъл, че от 1948 година до 1963 година тази политика остава почти непроменена. Що се отнася до позицията по македонския въпрос, там няма разлика. Българските управляващи продължават да се придържат към тезата на Коминтерна от 30-те години, че има отделна македонска нация, част от която живее в Пиринския край. Тезата на Георги Димитров е, че той остава във вида, в който се е следвал до момента, т.е. че има македонска нация, част от която е в Пиринския край, но културната автономия трябва да продължи, но без участието на представители от Народна република Македония. Малкият нюанс е, че вече не е задължително изучаването на македонски език, не е задължително да се преподава от македонски учители, те са върнати обратно в НРМ, но идеята за културна автономия остава. Границата била затворена и Пиринска Македонија е прогласена за погранична зона со вонреден режим. Патувањата меѓу двете земји се запрени. Македонските книжарници се затворени, а литературата во нив конфискувана и скриена. Можноста за предплата за македонски вестници е укината, а македонскиот јазик ќе исчезне од страниците на Пиринско дело.
започнува активна диверзантска активност по границата со Народна република Македонија, која ќе ги одземе животите на многу луѓе. Знаеме дека не се надминува овој спор меѓу Југославија и Советскиот сојуз, дека беше жив Сталин до 1953 година, така што многу скоро се претвори ситуацијата во една пропагандна војна. Македонските учители беа избркани. Оние луѓе во комунистичката партија во Пиринска Македонија кои што не беа согласни да се смени курсот по македонското прашање, останаа без работа, многу од нив се најдоа во затвор. Започна вистински лов на вештици. Во тој период илјади луѓе ќе заминат во затвор, некои ќе бидат убиени или ќе бидат иселувани во внатрешноста на Бугарија, само затоа што се обвинети многу пати апсолутно без основа дека имаат симпатии спрема Југославија и конкретно спрема Македонија во рамките на Југославија. Тоа е навистина еден период на вистинско мракобесие, еден период на терор, во кој што влада е страф не само меѓу обичните луѓе, од страф е парализирана целата партиска организација во Пиринска Македонија. Први на удар биле комунистите во Пиринска Македонија. Започнало прочистување на нивните редови. Сите оние кои имале земено учество во изградбата на културната автономија на Пиринска Македонија, биле приморани да се покајуваат јавно. Сите кои се залагале за изучувањето на македонскиот литературен јазик, за обединувањето на Македонија или не биле согласни со новиот курс на драстично скратување на правата на македонците, биле обвинети како титовисти и прогонувани. Има съпротива на местното население в Благоевградския край, в Пиринския край. Има съпротива на този опит за налагане на изучаването на сила на македонски език, на издаването на вестника Пиринско дело на македонски език. Има вътрешна съпротива и постепенно, още от 1948 година, българските управляващи, без официално да са пресмислили тази теза, започват на практика да не прилагат културната автономия. Во периодот 1949-53 година, Пиринска Македонија живеела меѓу стравот и теророт. Бугарската комунистичка партија ја искористила можноста за да направи драстична промена во своите ставови по македонското прашање. Меѓу репресираните во ова време се нашле членовите на Централниот комитет на македонските културно-просветни друштва, кој бил растурен. Дел од членовите како Ангел Динев се спасиле бегајки во Македонија, а други како Васил Ивановски, основачот на модерната македонска историографија, ќе бидат испратени во логор. Меѓу жртвите на овој терор се нашле истакнати македонски дејци, како двајцата представници во АСНОМ од Пиринска Македонија, Атанас Сатанасов и Васил Василев. Десетици ќе загинат во обид да се спасат преку илегално поминување на границата. Секој кој што ќе бидеше обвинен дека е титовист, тоа значеше и исклучување од комунистичката партија, но и праќање во логор. Многу луѓе не се вратија оттаму, од овие логори. Именно ова е најстрашниот период во Бугарија, откако доаѓа на власт комунизмот. Тогаш функционира логор од Белене, во кој што се испраќани непријатели на власта. Тъмно и жестоко време след 1946 година за хората, които са се смятали българи. Днес в Благоевград излезе една книга, която е в памет на Йордан Чкатров, който е загинал в резултат от гладна страчка в Скопския затвор. По същия начин тук негови съратници са убити, репресирани, изпращани в Белене, в затвори и така нататък. Тук отзад, зад мене е гроба на митрополит Борис, който е убит в резултат именно на това, че държи за авторитета, достоинството на тази част на неговата епархия, която е българска част от българската православна църква. Митрополит Борис е от едно село в района на Битоля. Един прекрасен български родолюбец и патриот. Обединувањето на Македонија од актуелно станало само евентуално. Македонската национална свест во Вардарска Македонија била нападната како изградувана на антибугарска основа. Е сега, кога веќе се случи во односите на Југославија со источноевропските земји и изгласувањето резолуцијата на информационното биро ИБ, како популярно се вели, тоа е во јули 1948 година, дојде до радикален пресврт во Бугарија. Георги Димитров всъщност се отказва от идеята за Южнославянска федерация,
защото вече не може по държавна линия. Тя остава като перспектива, само че когато Югославия се върне в редиците на социалистическите държави. Що се отнася до македонския въпрос, тезата на Георги Димитров е, че той остава в вида, в който се е следвал до момента, т.е. че има македонска нация, част от която е в Пиринския край, но културната автономия трябва да продължи, но без участието на представители от Народна република Македония. И тя ще продължи в следващите години, но като теза искам да кажа, че идеята за съществуването на македонската нация не е оспорена от българските управляващи. Това ще стане, първият опит за трансформация ще стане едва към 58 година. До тогава всъщност остава непреразгледана тезата за съществуването на македонска нация, част от която живее в Пиринския край. Още по-сериозна била промената в однос на изучуването на македонският язик. Литературният македонски язик бил прогласен за сърбизиран, вещачки и неразбирлив за македонците в България. Сепак пресвртот не бил целосен и се давала можност да се остави населението во Пиринскиот край самото слободно да ја одредува својата националност. Културната автономија била редуцирана до потикнување на изучувањето и представувањето на македонскиот фолклор, организирање прослави на македонски историски личности, а одделни градови добили имиња на македонски револуционери. Не се стигна до целосно негиране на македонците. Се прогласи дека јазикот во Република Македонија е срабизиран и вештачки, дека населението во Пиринска Македонија ќе учи на својот роден јазик, меѓутоа не се презеде ништо за да се направи некаков друг македонски јазик, како што направи комунистите во Егејска Македонија, верзија на македонскиот јазик. Овде тоа не се направи учебници, не се подготвија учители, а лицемерно се беше изјавено дека ќе биде тој овој јазик изучуван македонскиот факултативно, по избор. Ама кога немате учители, кога немате ништо, како би можел тоа да се изучува? И без да бидат прашани воопшто учениците, на база на тоа што никој не побарал да го учи македонскиот јазик, уште во 49-та година неговото изучување беше укинато, како наводно непосакано од никој. Од тогаш никогаш повеќе не е подигнато прашањето за изучување на македонскиот јазик. И ние не сме согласни да признаеме македонски език, тоа означава да признаем политическата редакција на българския език, който е прекаран през сръбската пишеща машина. Това никакъв случай няма да го направим ние. Никакъв случай, това не е нормално. Да признаем, че съществува такава македонска нация на територията на България, това означава да се съгласим с сценария на Тито за създаването на македонска нация, която беше създадена с кръв, с усилие, с костите и кръвта на много български патриоти в основите на тази македонска нация. Аз тогаш бев ученик в Разложката гимназия и доаѓа некои емисари от София, кои што не собира сите ученици од Разложната гимназија во една голема сала, тоа беше една киносала, и во таа сала тие пропагатори, нели, зборуваа, говореа дека како е тоа грешка на Димитров и дека ние не сме македонци, туку сме бугари. Смртта на Сталин во 1953 година довела до известно смирување меѓу комунистичките земји. Антијугословенската и антимакедонската пропаганда во Бугарија постепено запрела и кога во 1955 година Хрушчов го посетил Белград, односите меѓу Бугарија и Југославија започнале да се нормализираат. Истовремено, ние живееме во земја во која народностите, националните малцинства, ги уживаат сите свои национални права. Училишта на свој мачен јазик, право на користење на својот јазик во комуникациите со јавните институции, нивна застапеност во органите на комуната, републиката и федерацијата, исподелување на одговорниста во управувањето со заедничките работи, право на културни институции на мачениот јазик, слободно развивање на своето национално битие, култура и духовни врски со матицата на која им припаѓа и така натаму и така натаму. И затоа не можеме и не смееме поинаку да гледаме и да се однесуваме спрема природните права на нашите малци со другите земји. Ова и оваквата политика толку станала доминантна во нашата платформа и акција, па дури и во психологијата на нашиот човек, што и мали народностни групаци кои на кај нас ги ползуваат сите права, како и другите народности што број се многу пати поговорим.
Во април 1956 година, на чело на Бугарската комунистичка партија, доаѓа Тодор Живков, докажан бугарски шовинист. Какво предлага Живков на Тито? Живков предлага, нека не извеждаме на първо място македонския въпрос, нека го оставим на историците да го решават, а ние да задвижим отношенията между двете държави. Остава верен на тезата, че македонска нация вече се създава в рамките на Югославия, на Социалистическа република Македония, но до Втората световна война македонците и въобще македонската история е била част от българската. И през цялото време той успорва единствено и само да не се дели историята. Значи историята да бъде обща до Втората световна война и за едните и за другите, а след Втората световна война пътищата са се разделили и Македония вече оформила свое национално самосъзнание. Той ке игра кобна улога за македонците во Бугарија и за бугарско-македонските односи. Со него започнува период на реставрација на бугарскиот национал шовинизам и подготовка за негирањето на македонскиот идентитет. За Пиринския край Живков е категоричен, че там живеят българи и партията е направила много лошо, когато ги е накарала да се сменят съзнанието с културната автономия и с преброяването. Там това е част от българската нация и от българската държава и няма да допуснем, казва той, по никакъв начин да бъде откъснат Пиринския край. Идва Тодор Живков и тук има една голяма реч при откриването на комбината. Той казва, тук живее патриотично българско население. И от тогава до наши дни ние следваме една такава линия, която е съвсем естествена, логична, тъй като това население от 1913 година е част от българската етническа територия и то не е претърпяло такива трансформации, каквито е населението оттатък в Вардарска Македония. Ова нещо много не иритира нас, нали, како млади там македонци, и ние почваме да формираме групи на отпор. Първим тамо на тие собири стануваме и велехме, не е тоа така. Еве, ние сме македонци, нашите родители, дедовци, прадедовци. Тука живеят на тази територия, тоа е Македония и ние сме македонци. Що се отнася до втората част, до Народна република Македония, там Живков е категоричен, че след Втората световна война там се създава македонска нация. До тогава това не е било така, но с създаването на македонската държава, казва той, с нейните усилия, се създава вече и македонска нация със свой език, със свое виждане за историята. Той казва, това не е наша работа, нали? Това е ваша работа и ние не можем там нищо да направим. Единственото, което искаме, е изграждането на македонската нация да не е на антибългарска основа. Да не бъде ние сме македонци, защото не сме българи или защото сме антибългари. Другото ние не се бъркаме, но разбира се бихме искали, който се чувства българин в Македония, да има свободата да си каже, че е българин. Предложението му към Тито е, хайде да не извеждаме този въпрос, да гледаме сега от тук нататък държавните отношения. Пописот на населението во Бугарија од 1956 година се случил имено во овој момент на нормализирање на односите меѓу двете држави. Во бугарскиот политички врв се судриле постоечката тенденција да ја претворат Пиринска Македонија во Пиемонт за обединување на македонците во рамките на Бугарија, наспроти желбите да се прекине со признавањето на македонското малцинство, но без притоа да се загрозат односите со Југославија. Но пописот од 1956 година не ги дал резултатите на кои БКП се надевала. 187.789 лица во Бугарија се запишале македонци, од кои 178.862 биле во Пиринска Македонија. Овде македонците се очинувале 63,6% од населението. 1956 година имаме сосема друга ситуација. Сега на власт се луѓе кои што во еден добар дел од нив, Тодор Живков и други, не сметат дека македонците се посебна нација. Тие се убедени дека резултатите од пописот од 1946 година се резултат од насилство. Тие веруваат во тоа. За да може тоа да ја поправат таа грешка според нивната терминологија, тие решават да настапат со правото на самоопределување, слободно самоопределување, верувајќи дека сега сите македонци се изјаснат бугари. Тоа беше нивно убедување и затоа слободно самоопределување беше подцртано во сите можни документи кои што беа издадени пред
самиот попис и во упаството на логите кои што го извршува. Но, е тука беше изненадуването, всушност 63% од македонците во Пиринска Македонија се изјаснија како македонци и земајќи ги во предвид тие кои што се во внатрешноста на Бугарија, 187.000 се изјаснија како македонци. Ова грешка да дозволат на македонците сами да се изјаснат какви се, вторпат во Бугарија нема да биде допуштена оваа грешка, а Тодор Живков ќе се извади полука од тоа. Основниот въпрос е това. Защо, откъде дойдоха македонците в тези анкети и в тези демографски преброявания? Защото след 1963 година те ги няма. Аз съм изследвал този процес и след 1989 година. Това са хора, нали, днес аз не отричам, че сред нашите съграждани, сред моите земляци, защото аз съм роден в Ситивраче, че ги знам, хората, които се смятат за македонци. Това са хора, които никога след тях няма да тръгне армия. Никога след тях те не могат да поведат хора, защото никой не ги смята за сериозно това. В България не се прави разлика между българин и македонец. Това е нещо също много важно. И во 1963 година, и во едниот попис, веќе, нали, по 10 години, македонците во България са само 8750. А по уште 10 години, во 75-та година, не постои веќе ни еден македонец. Затоа во странската преса, нали, така со насмевка, нали, и во тоа пишува, па каде измреа македонците, нали, 200.000 македонци, нали, каде изумреа, нали, много, много брзо умират македонците во Бугарија. Во 1959 година започнува ново сближување меѓу Советскиот сојуз и Југославија. Тоа, меѓутоа, не е искористено за подобрување на положбата на македонците во Бугарија. Напротив, југословенското раководство ќе прогласи дека положбата на југословенските малцинства во соседните земји е внатрешна работа на соодветните држави и ќе престане да го поставува официјално прашањето за македонското малцинство во Бугарија. Овој став и дал можност на БКП да го направи последниот чекор од признавање кон негирање на македонското малцинство во Бугарија. А после тоа веќе настанува еден период кога целосно Бугарија се враќа на позицијата од предвојна, или како се велеме ние, буржуаска Бугарија, каде што се што е македонско веќе не се признаваше и дека се сметаше дека е Македонија и Титова творба, дека е тоа измислена нација и дека со сите тие елементи што понатаму ќе следа таа политика е до денешни ден, повеќе или помалку, дали така? Често може да се чуе тезата дека порано, несватлива и неприхватлива, македонците од Пиринска Македонија низ пропагандата на партијата биле терани во 46-56 година да се декларираат како македонци, а дека сега во 65 година им е дадено правото на самоопределување. Пред самиот последен попис официјално и на највисоко ниво, во НР Бугарија беше предупредена од наша страна за неприфатливоста на притисикот што се врши врз македонците од Пиринска Македонија по 20 години да се предекларираат од македонци во Бугари и дека тоа во целата наша, не само македонска, туку обшта југословенска јавност ќе биде природно примено со вознамиреност. Јас не сакам повеќе да налегувам во ова прашање, затоа што е то повеќе од јасно. Иако оставени без поддршка и заштита, македонските патриоти во Пиринска Македонија ниту за момент не ја запреле борбата за своите права. Во периодот 1948-1960 година, секоја година биле откривани од бугарските власти од 3 до 5 илегални македонски организации. Повеќето од нив се организации на млади луѓе, ученици. Во периодот 1955-60 се појавуваат ученички македонски групи во речиси сите училишта во Пиринска Македонија. Нивната активност најчесто се состоела во пишување македонски слогани, фрлање летоци, читање македонска литература и пеење македонски песни. Голем дел од нив се откриени и по активните членови добиваат пресуди од 1 до 10 години затвор. На многумина од нив животот ќе им биде уништен, а други ќе останат обележани за цел живот како непријатели на државата.
по завршувањето на гимназијата, тоа беше 58 година летото, на 1 септември 1958 година неоапсија, и тогаш веќе не држеа по 4 месеца во истражен затвор во Благоевград и не осудија. Мене ме осудија, иако бев неполнолетен, на 5 години затвор, а мојот сопроцесник, кој беше 2 години постар од мене, го осудија дури на 10 години затвор и не испратија во првин во Софискиот затвор, а потоа во еден затвор во Јужна Бугарија, во Пазарджик, кој што беше затвор специјално за политички затвореници. Во сите тие децени, 4 децени во времето на социализмот во Бугарија, македонците во Пиринска Македонија, доколку можат се борат против теророт. Има многу луѓе кои са, значи, кои не са судени. Тие просто ги нема. Значи, излегува од дома и не се враќа, и никој не знае ништо, и никој не праша. Пошто не може и да прашаш. Во 1963 година бил симнат премиерот на Бугарија Антон Југов, македонец и поранешен активист на ВМРО Обединета. Со тоа завршува процесот на одстранување на македонските и промакедонските кадри од врвот на Бугарската комунистичка партија, започнат со смртта на Ѓорги Димитров во 1949 година. Сега веќе ништо не им стоело на патот на Тодор Живков и на бугарските националисти во БКП за конечно укинување на правата на македонците во Бугарија. Во 1964 година, Бугарската комунистичка партија презела акција за агитирање врз населението во Пиринска Македонија, дека е бугарско. Потоа во 1964 и почетокот на 65 е спроведена масовна акција за промена на личните документи, при што луѓето биле советувани и заплашувани да се запишат во документите како бугари. Воопшто не било обраќано внимание на нивната волја, туку биле запишувани како бугари, при што залудни биле секакви протести. Политиката се менува после 63 година и тука се прави првиот чекор со смената на документите, при кој што се врши секаква агитација, притисок и дури манипулации, да може во документите во кои што до тогаш стоеше македонец, сега да биде поставено бугарин. При тоа, до 65 година успеа да ги сменат голем дел од овие документи, но сепак 30.000 луѓе останаа запишани како македонци и покрај сите притисоци и манипулации. Особено важен за властите бил пописот на населението во 1965 година, кој требало да ја потврди новата линија на партијата. Овој пат, меѓутоа, ќе бидат земени необходните мерки да не се повтори дебаклот од 1956 година. Клучовиот момент е 65-та година пребројавањето, третото подред, където действително декември број на македонците во страната општо възлиза на 9632. За цялата страна, очевидно, че от 160 000 само в Пиринския край, за цялата страна 9 000, а за Благоевградски окръг е 1437. Официалният резултат от 65-та година е точно тук. Искам да кажа, че ние българите имаме една хубава думичка, с която често заменяме думата статистика. Тя е леко подигравателна. Думичката е стъкмистика. Тоест стъкмяваме, нагласяме резултатите според политиката на партията. А и тоа го признаваме Тодор Живков во неговите спомени. Преку еден таен маневар, цела Пиринска Македонија осамнала бугарска. Сите луѓе се запишани како бугари, само неколку стотин души успеале и покрај сите притисоци и манипулации да се запишат како македонци. И така, процентот е симнат во Пиринска Македонија на 99% бугари и 0,4% македонци и други. Вече България има друга политика и в рамките на тази политика Тодор Живков иска да покаже, че в Пиринския край не живее, той твърдо го нарича Благоевградски окръг вече, за да покаже, че той е неразделна част от българската държава и там той трябва да покаже, че има македонци. Ето, преброили са се. Една част от тях са казали, че са македонци и това е отразено, но това не е мнозинството от населението. Во внатрешноста на Бугарија, каде манипулацијата потешко можела да се спроведе поради распрснатоста на македонците, тие ја зачувале поранешната бројка од 8230 луѓе.
Различноста на резултатите од трите пописи на НР Бугарија во однос на македонците од Пиринска Македонија покажуваат интересна и зачудувачка динамика. Поред првиот попис од 46-та година во Пиринска Македонија, македонците учествуваат со преку 70% од купниот број на населението во Пиринска Македонија. Во 56-та година со 63,7 или 170.862, додека пак во 1965-та година македонците учествуваат со 0,1 во вкупното население на Бугарија или со вкупно 8.750 души. Меѓутоа, ако од нас се бара да бидеме индиферентни кога се настојува да се фалшификува и се присвојува националното минато на македонскиот народ, тоа веќе нешто друго. Ние ниту можеме, нити смееме да преминуваме преку такви такси. До толку повеќе, кога е очигледно дека за таквата активност се крие сосема определена и актуализирана политичка цел и претензија. Југославија во 60-тите години не реагирала сериозно на овој нов курс. Тито во 1965 година ја посетил Бугарија и искажал задоволство од спроведените разговори. Македонското прашање било анатемисано дека ги расипува добрососедските односи меѓу Бугарија и Југославија и за тоа биле обвинети историчарите. Врз историчарите во Македонија ќе биде извршен жесток притисок. Македонскиот въпрос е изведен на две равнища. Едното е политическо и там остава постановката на Тодор Живков, именно тази постановка, че историята е обща, а съвременността има изградени две нации. Другото равнище е историческото и там постепенно контрола на БКП върху историците постепенно се вдига и което означава разрешение да се разработват въпроси свързани с ВМРО, с македонците и това в общия процес на засилване на национализма в България се изразява и в засилване на писанията по македонски въпрос, което води до засилващ се конфликт между българските и македонските историци. Ние со нашите колеги историчари во Бугарија се разликуваме во интерпретацијата на истите документи. Една нишка само. Една нишка, јас ја следам од 1905 година. Една нишка. И таа нишка највише им пречи на сите политички раководни структури на Бугарија. Не зборувам за народот. За интелигенцијата. За раководната политичка структура, една нишка им пречи. И денес истата таа нишка им пречи. Тоа е посебноста на македонската нација. За да има бугарската пропаганда поголем ефект, биле преземени мерки за изградба на единствена позиција на сите бугарски учени по македонското прашање. Доволно е да кажам дека само во јануари ова година на два пати од највисоки бугарски раководители нашиот Илинден е прогласен за остание на бугарскиот народ. Се оди до таму да се споменуваат бугарските историчари, зошто на овој настан не му давале доволно место во учебниците и зошто врз него не биле изградувани патриотските чувства на бугарскиот човек. Овде е евидентно дека се работи за одредени политички концепции и изразити политички импликации во врска со најблиското минато. Од последните разговори со Живков и бугарските раководители во мај 67-та година, во бугарските списанија и вестници се напишани околу стотина стати во кои се засегнува минатото на нашиот народ, се изнесуваат евидентно фалсификувани оценки на настаните, со една единствена цел да се докаже божемниот бугарски карактер на Македонија. Бугарската академија на науките да преземе иницијатива за изработување на единствен став на бугарските историчари и филозофи по однос на историјата, културата и јазикот на Македонија. Не че Тодор Живков стимулира историческите изследвања по македонски въпрос, а че ги позволява.
тъй като в предишния период те са на практика забранени, защото вредят на двустранните отношения между България и Югославия. А тази тенденция националната е много силна сред историците, предполагам. И вие ще се съгласите, че в Македония същото, навсякъде всъщност историците, тъй като се занимават с миналото и са много по-склонни да развиват национални тези. Историците се чувстваха ограничени от невъзможността да разработва тази проблематика. Тя е много важна. Македонският въпрос, предполагам, знаете, че Македония се нарича ябълката на раздора на Балканския полуостров. На таков начин ќе биде постигнато научно единство, кое ќе се одржува до денес. Бил извршен основен преглед на историската документација во архивите, музеите и библиотеките и незгодните биле одстранети. Била воспоставена практика на македонските историчари да не им биде допуштен пристап до бугарските архиви. Кога отидов во София, нели, сега првото нешто за еден студент да иде во библиотека, отидов во Националната библиотека на Бугарија и овие тамо, нели, картотеки вртам да видам што има, меѓу другото попаднав на книгата на Крсте Петков Мисирко за македонските работи, а си реков, не бев чул до тогаш за Крсте Мисирков, за неговата книга. Велам, дай да видам па каква е таа книга, бидејќи тоа македонските проблеми мене ме интересираат. И кога почнав да ја читам, бев така изненаден дека ставовите на еден човек кој што живеел, нели, на почетокот на 20 век, совпаѓаат комплетно со моите ставови и толку бе возбуден. Вечерта веднаш ги собрав пријателите од Пиринска Македонија, што бевме тамо, и реков, таква и таква книга има, утре кој ќе оди да чита. И утре отиде, нели, еден од пријателите да чита. Кога земал, чита до крај и ја враќа. Потоа третиот ден, трет, четврт, пет, и на некаде петиот или шестиот оној што читаше, нели, оваа книга, отиде таму и не му ја дават, и велат тоа се дава само со дозвола на директорот на библиотеката. Имавме еден по-храбар, како да кажам, пријател, кој отиде кај директорот. Директорот му рече дека тоа се дава, оваа книга се дава само со дозвола на Централниот комитет на партијата. От таму оди барај дозвола и ако ти дозволат, ќе ти дадеме. И бугарската патриаршија била вклучена во пропагандната акција, при што и било наложено да не ја признава Македонската православна црква. Специјално внимание било посветено на опфаќањето на Пиринска Македонија од бугарското радио и телевизија. Последното се сметало за особено важно поради големото влијание и масовното слушање на македонското радио од луѓето во Пиринска Македонија. Започнало систематско бугаризирање на македонскиот фолклор и неговото промовирање како бугарски. Паралелно пеењето на оригинални и особено на патриотски македонски песни било прогонувано и строго казнувано. Поседувањето плочи од Васка Илиева, Никола Бадев и Сариевски, како и слушањето на Радио Скопје, се казнувало. Емисиите на македонското радио биле редовно заглушувани. Дојде Васка Илиева, да, тамо концерт имаше и други македонски пејачи, нели? И ние македонците масовно тамо во една сала, тоа беше некој цирк тамо. И Васка Илиева пее Земјо македонска. И македонците, полна сала се со македонци. Ние аплаус, бис, бис, ја враќаме еднаш, дваш, три, пет пати може ја вративме да пее таа песна и утре на следниот ден ги избркаа од София и се вратија во Македонија. И в тези условия, особено и след смъртта на Тито в Югославия, при двустранните срещи с, например, Милка Планинц, когато идва в България, се договарят, че македонският въпрос трябва да остане на заден план, не бива да се поставя, ако искаме да преодолеем икономическите проблеми, а икономически проблеми има както България, така и Югославия в втората половина на 80-те години. Но откако падна комунистичкият режим, много малко се смени в однос на македонците.
во Бугарија. Навистина, сега не може да ги праќат во затвор или да ги селуват во внатрешността на земјата, ама продолжи дискриминацијата, продолжи негирањето на македонците во Бугарија. Иако Бугарија прва ја призна Македонија во 1991 година, наскоро отворената политика на негирање на македонската нација и јазик довела до заладување и блокирање на односите. Имаше еден силен бран на демократизација во Бугарија. Самите луѓе кои што стигна до власта беа доста по-добро расположени, по-толерантни луѓе. И тогаш во една еуфорија на тие што беа на власта, како Желю Желев и некои други, дојде до тоа признавање на Македонија. Значи, тоа не беше признавање од страна на цела Бугарија, да беше тоа сега, немаше да биде признаје на Македонија. С признавањето на Бугарија, действително, се извршува Българския парламент, забележете, при отсъствието на българския външен министър. До такава степен се бърза да се признае, за да не би Турция да признае Македонија преди това. Това също така показва близката връзка между България и Македония и също така искам да отбележа, че инициативата идва от президента Желю Желев тогава и от парламентарната група на Съюза на демократичните сили. Парламентарната група на БСП, наследниците на БКП, на комунистите, са доста по-въздържани. И тази формула за признаваме държавата, но не признаваме езика, не е официалната формула на парламентарното решение. Парламентарното решение признаваме Македония. Никой не уточнява какво точно признаваме. Според мен, признаването на държавата означава международно признаване и означава, че признавате със всичките нейни характеристики. Първа народна република Бугария не признала како държава. При тоа не признавајте не како народ, како посебна нација. Не признавајте го нашиот јазик. Што признаваат они? Посебна бугарска држава? А треба да се замислиме сериозно за овие работи. Българија излезе и прва од сите суверени држави тогава призна Република Македонија като една отделна независима със собственото име. Тя не създава такъв проблем с Гърция. И това е най-същественото и най-важното. А нашата държава, нашите власти не бива да се ангажират с признаването на македонска нация и македонски език, защото в Република Македония под македонска нация и македонски език се разбират други неща, други политически реалности, които властите в Скопие търсят историческа обоснованост, исторически корени. Македонски език се свързва като език, като диалект на населението, което говори тук, в нашия регион. А аз знам, че това население говори на един чист литературен български език. Признаването съвсем не е искрено, затоа што тие признаваат, например, држава, а не признава народ. Значи, тој признава фактички втора бугарска држава, затоа што ако во таа држава не живеат македонци, а живеат бугари, значи тоа фактички е втора бугарска држава и секоја држава би признала таква држава која што живее, да речеме, дел од нивниот народ, која што држава во некој едно време може да се приклучи кон матицата и ќе се биде тоа една држава. Значи тоа признаване воошто не е искрено. Другото, което Желю Желев уточнява, че да, ние признаваме държавата, но не признаваме нацията, не признаваме езика, е отговор на настроенията, които господства в България по това време и в неговата формация, формацията Съюз на демократични сили, където, както преди малко казах, много се засилват националистическите виждания. Този въпрос трябва да се разнищва от научна гледна точка и да коментираме всичко това, което касае съдбата на един народ, който е разделен от една омразна граница. Когато се махне границата, когато има едно между съседско общуване, тогава хората сами ще стигнат до истината. Убеждението на тези нови политици, длъжна съм да кажа, че са нови, означава неопитни, че признаването на държавата ще доведе постепенно до нейното приближаване и евентуално сливането на двете държави. Ако признаеш, че е модел на нация, много по-трудно можеш да кажеш, че държавите могат да се слеят. Спора за езика е дълъг и мисля да не го поставям отново, но това е проблем на
реалната политика за нацията, за езика в междудържавните отношения, държавите са признати, са признати всичките им характеристики. Значи по-скоро става дума за вътрешна политика, за такива вътрешни отношения. И ние виждаме как още от края на 90-те години отново започва да се подписват между Македония и България договори, споразумения на двата езика. И това е нашата мисия, да се каже истината, така каквато е, да признаем политическите реалности, които са в Република Македония след Втората световна война, но никакво отстъпление от българското културно-историческо наследство в географската област Македония. Защото вие нямате право, само монополно право върху името Македония. Република Македония е част от Вардарска Македония. Има Егейска Македония, има Пиринска Македония, има други части в Албания и така нататък. Така че това е сериозен политически въпрос, но той трябва да се разрешава с мирни, културни и нормални средства. Не може национален идентитет некой да ти недира, язик да ти недира, история да ти недира, култура да ти недира, обичаите да ти ги недира, македонските народни обичаи да ти ги недира, ја признал македонската държава. Една од клучните цели на бугарската политика во последните 25 години била да се спречи можноста македонците да се изјаснат како македонци на пописите. Исплашени од масовноста на македонското движење во 1990 година, властите презеле мерки за контролирање на пописот од 1991 година, кој се спровел во атмосфера на пропаганда и закани, а самите резултати биле манипулирани. Така и покрај масовното декларирање на луѓето како македонци, властите ке соопштат неофицијално дека наводно само 10.803 души се запишале македонци. Меѓутоа, резултатите не биле објавени. Јас се сеќавам на овој попис, самиот бев тогаш таму и се сеќавам како за време на пописот излегува во медиумите, локални медиуми, повици, дека се случува нешто страшно во некои села, како Плоски, Линденци и други. 80% од луѓето се пишуваат македонци, треба да се преземат мерки и така натаму. По тоа што се случуваше за време на пописот и тоа што ние го знаевме, се очекуваше дека има многу македонци. 10.000 најмалку, а може би и повеќе. Но кога на крајот излегува резултатите, беа признати само 10.803. Но ако го сравним с пребројавањата които се извршени во България во периода на преход, те се 3.92, 2001 година и 2011 година, и при тези пребројавања, особено при последното, когато то е извршено по интернет, значи всеки може да се запише чрез интернет, има и хора които ходят и записват, но огромната част, мисля, че повече от 60% от българите участваха в пребројавањето по интернет, там се, като македонци, се записват 1650 души. Това показва всъщност липсата на обществено значение на тази формация. Вярно е, че по време на нейното съществуване нейните акции са атакувани, често пъти от представители на ВМРО, те са най-активни, и включително са късани плакатите им и има посегателство върху техните дейци. Откровено ще ви кажа, че съвременната българска политика, такъв въпрос с Омо и Линда не съществува. Той е по-скоро проблем на началото на прехода, на 90-те години, когато национализма е много силен, както в България, така и в разпадаща се Югославия. Не се дозволува регистрација на организација нито на партии во еден долг период до предвлегувањето во Европската унија. Не се дозволува и јавни собири, кај што македонците соберат да постават китки, да речеме, на гробот на Јане Сандански. Тоа исто така беше забрановано. Во еден поран период пасошите бе одземани на луѓето, активистите да не може да патуваат во странство. Во врска особено со соборот за Јане Сандански имаше многу пати кога македонци беа тепани, претепувани од специјалните единици на бугарската полиција. А може би една од најнепријатните работи и тогаш, а е за жал тоа и до сега е во сила, е кампанијата која што се води перманентно, потивко или посилно преку медиуми, институции,
против македонската самосвест, којшто се представува како нешто нереално, антибугарско, непријателско. Луѓето што се самопределуваат како македонци се етикетирани како предавници, како родоостапници, луѓе кои што се продале на некоја сестранска служба, која што им плаќа за да лажат дека се македонци. Омој Линден е, всъщност се ражда од обединението на една група за защита, комитет за защита на човешките права на македонците во България и една друга група, която е организација на македонските общности за развитието и през 90-та година се създава тази организација. Тя е призната от българската държава за известен период от време, но в последствие с приемането на новата българска конституция през юли месец 91-та година, където е записана забрана да съществуват политически партии на верска или етническа основа и тя е делегитимирана, Омо и Линден. Но въпреки всичко, въпреки многото спорове, има, предполагам, знаете, много спорове, тя се обръща и към международните институции, европейските институции оплаквания, че е дискриминирана в България. В крайна сметка европейските институции съветват Омо и Линден, нали, признават, че действително тя противоречи на Конституцията и няма как да бъде призната, но съветва дейците на Омо и Линден да участват в изборите, в местните избори, или с независими кандидати, или като подкрепят свои кандидатури. И до сега, овој момент, кога зборуваме, нема нито една регистрирана македонска организација во Бугарија, без разлика што веќе има 8 пресуди во Судот за човекови права во Страсбург во корист на македонците. Без разлика што не знам веќе колку ли десетици обиди се направени за регистрација, сите без исклучок се одбиени од бугарските судови. Сега македонците во Пиринска Македонија не се толку јаки. Па тоа е, значи, толку децении, значи, притисок, толку децении економски, политички, физички терор, па и силите веќе се исцрпени и така за жал. Бугарскиот народ има доживено повеќе трагедии водени од Сан-Стефанските обсенари. Ние сметаме дека перспективите на Балканот е во взаимното почитување, во признавањето на правата на секој народ, без оглед на тоа дали е голем или мал, во братска здруженост на сите, врз основа на полна равноправност. Но, за да се дојде до тоа, нужно е да се внимава и да се има високо развиено чувство на одговорност и однос во сегашната ситуација. Уште од сега да се откриваат вистинските интереси и се одделуваат од лажните и националистичките. Низ целата историја да се бара оно што не сврзува, а не оно што не разделува.